Krste Петков Мисирков се залагал за духовна борба на македонците по Илинденското востание. Ние поминавме во својот историски развој важни стадиуми, кои можат да создадат епоха во историјата на кој да било народ. Неговото дело за македонските работи представено во Кавадарци. По Илинденското востание, Мисирков се залагал револуционерната борба на македонците за своја држава да се престори во духовна борба. Беше истакнато на представувањето на неговото дело во Кавадарци. Одговорноста за судбината на Македонија по востанието што било задушено во крв, според Мисирков, требало да ја понесе македонската интелигенција. Книгата да стане символ на духот, на просветата и на сеопштата културна и духовна преобразба. Ние не можеме повеќе да гледаме на себе и на својот народ као на еден младенчески народ без политичен опит. Ние поминавме веќе во своето историско развијање важни стадии кои можат да состаат епоха во историјата на кој и да видит народ. Доаѓањето на Мисирков меѓу македонците е голема работа. Мисирков е најголемиот македонец што ние сме го имали. Непоколебливост во однос на националните македонски чувства. Чувствата ми се испомешани. И гордост, и тага. Како што вели Мисирков, што направивме, не направивме ништо. Не знам дали направивме многу. Направивме, али недоволно. Неговото комплетно наследство да се печати и да биде пристапно и достапно до секој македонски дом. Тоа денеска многу ни треба. Представувањето на Мисирков продолжува во повеќе градови низ Македонија.